Жарко, добре дојде во Битола. Враќање од Бундеслигата во македонското првенство, но враќање во една нова реалност, бидејќи од периодот кога играше против Пелистер до овој Еврофан Пелистер веројатно има огромна разлика. Збор два за преговорите, за тоа што те наведе и како одлучи да се вратиш во Македонија. Па, како прво, благодарам за честитките, за тоа што ми посакувате успешна сезона. Не размислував долго, од кога почнаа преговорите, максимално заинтересирано од двете страни. Најдовме заеднички јазик и дојдов во Битола, среќен, со, што се вика, полн кофер амбиции, желби, мотивирано да помогнам за овој амбициозен клуб, да, како што расне во последните 4 години, како што кажавте вие, од кога отидов во Бундеслигата, да му помогнам да дојде на правиот правец, каде што ќе почне да освојува и титули, и купови, каде што ќе, уствари, каде ќе биде таму каде што заслужува. Збор два за тоа како од Германија се гледа на Еврофан Пелистер, на последните две сезони во кои што во Европа ја остварува целта минување на групната фаза и практично до последна топка се бори за домашните титули со Вардар. Па, морам да кажам и морам да признаам дека, значи, со голем респект, како ние македонците што гледаме од страна, така и сите други спортски работници, ракометни работници што пратат ракомет. Значи, расне, како што кажав, од ден во ден, сериозен клуб, каде што се работи, каде што секоја нова сезона амбициите раснат, желбите раснат, апетитите. И се надевам дека оваа сезона е идеална шанса, каде што можеме да го оствариме тоа.